Отворена доградената детска градинка Кокичиња во село Таринци, општина Карбинци. Станува збор за објект во кој ќе се сместат дополнително уште 50 дечиња, односно капацитетот на целата детска градинка ќе биде 100. На ваков начин ќе нема листи на чекање за дечиња кои би требало да бидат згрижени во детските градинки. Вкупниот капацитет на оваа детска градинка од сега па натаму ќе брои со можност за прием на вкупно 100 дечиња. Го поздравувам присуството на премиерот Христијан Мицкоски, на заменик министерот Ѓоко и заеднички овој проект, за волја на вистината, во рамките на предвидениот рок целосно успешно е завршен. Приоритет на владата е да се отворат детски градинки во руралните средини каде има потреба за згрижување на дечињата. Буквално за една година од камен темелник успеавме денеска да го имаме овој еден прекрасен објект токму тука во Карбинци. Сето тоа е голема благодарност до она што го прави премиерот и владата со максималната поддршка која ни ја даваат како министерство и како локални самоуправи кои што имаме можност да ги градиме токму овие капацитети. Она што во текот и на вчерашниот ден, како втор работен ден, нели, од оваа година, како нова градинка како промовиравме во Кочани, денеска продолжуваме токму тука во Карбинци. Со отворање на нови детски градинки се создаваат услови за најмалите да можат да бидат згрижени, да добиваат соодветно предучилишно згрижување и воспитување. Како влада водиме јасно определена просемејна политика, политика која што подразбира брак, деца, затоа што тоа е иднината на државата и тоа е иднината на нацијата. Се останато претставуваат вредности кои што, со сиот ризик да бидам повторно критикуван, оваа влада не може да ги промовира. Односно, оваа влада ќе промовира секогаш просемејни вредности, вредности за кои што мислиме дека претставуваат основа и темел на една нација и една држава. Дополнително, Мицкоски истакна дека се прават напори да се вратат младите, но и цели иселени семејства назад во државата. Дека за тоа има интерес, зборува фактот дека во основното училиште во село Карбинци во првото полугодие има дечиња кои се вратиле од Германија и Австралија.